Вакцината од Оксфорд во земјава ќе стигне преку партнерство и соработка со Полска и ќе биде бесплатна, вели министерот за здравство доктор Венко Филипче во интервју за Слободен печат. Министерот Филипче ја оценува состојбата со пандемијата со коронавирусот во земјава како стабилна, поради тоа што не се оптоварени болничките капацитети и поради тоа што неколку недели по ред процентот на ново заразени е околу 7%. Сепак, здравствениот систем стратешки се подготвува за евентуално лоши есенски сценарија, иницирани од комбинација на пациенти со грип и оние со ковид, а можни се и рестриктивни мерки во одредени региони доколку тоа е потребно. До крајот на октомври ќе бидат готови 16 модуларни болници, така наречени ковид центри ширум земјата, во непосредна близина на актуелните болнички капацитети. Министерот Филипче потенцира дека сѐ уште не знаат која ќе биде цената на вакцината, но државата ќе издвои буџет и вакцинирањето ќе биде бесплатно. Имаме два механизми во овој момент за набавка. Едниот е КОВАКС механизмот преку Светската здравствена организација и Алијансата за имунизација. Во меѓувреме добивме и понуда од полската амбасада. Земјите членки на Европската унија потпишаа билатерални договори со компанијата која што работи на оксфордската вакцина AstraZeneca. Добивме понуда Полска да набави соодветна количина и за нас, заради тоа што нема да имаме можност за билатерален договор. Таков е пристапот. Дефинитивно со два механизми обезбедуваме вакцина достапна и за нашите граѓани бесплатно, рече Филипче.